Ќе се чистат реките на подрачјето на општина Тетово. Ова се одлучи на 44-тата седница на Советот на општина Тетово, која се одржа утринава. На дневниот ред пред советниците се најдоа повеќе точки, меѓу кои предлог измената и дополнувањето на буџетот на општина Тетово за 2021 година. Издвоил и акциониот план за чистење на реки на подрачјето на општина Тетово за 2021 година. Значи, сите знаеме дека реките се чистат, но не во ова време, пошто има проток на води повеќе. Тоа веќе е во есента, кога веќе нема поток на вода. Истите, значи, ќе треба, тука е, значи, реката Пена, реката во Голема Речица, реката во Порој и другите реки што испаѓаат под границите на општина Тетово. Советничката група од ВМРО-ДПМНЕ даде поддршка до граѓаните од населбата Колтук, кои што вчера излегоа на протест поради недостигот на вода. Вчера имаше горниот дел на Тетово, поточно во населбата Колтук, протест на граѓани, во кој ние бевме како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ, да им изразиме солидарност. Значи, не може, ако има рестрикции за цело Тетово, горните краеви, посебно Колтук, да нема 4 до 5 дена вода. Тоа во 21 век е срамота, не само за Тетово, и за државата. На денешната седница на Советот на општина Тетово беше изгласана и одлуката за доделување финансиска помош на неколку тетовци за културен допринес за градот Тетово.